Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас Славица Арсова. Добро вечер и добре дојдовте. На почетокот на Дневникот гледаме кои се настаните на денот. Изборниот процес почна со гласање на болните и стари лица, затворениците и штитениците. Околу 11.500 лица го остваруваат своето гласачко право. Решен проблемот со гласањето во Ново Село. Измешаните броеви на ливчињата предизвикаа застој. Први случај на обиди за подкуп при избори. Полицијата пронеде пари и мобилни телефони во дом на Белешанец. Во понеделник интервјуа на кандидатите за судија во Страсбург. За прв пат вклучени и надворешни експерти. Средба Трамп-Зеленски. Нема договор за испорака на ракети со долг дострел. По темата на денот ќе имаме статистичката слика за овие избори, колку мина гласат, за кого може да го дадат својот глас и на колку места, кои се најголемите, а кои најмалите општини во кои граѓаните ќе имаат право да го дадат својот глас, каква излезеност се очекува. Останете со нас, почнуваме со Дневник. Болните и немоќни лица, затворениците и лицата во установите за вонсемејна грижа денеска гласаат на 8-те поред локални избори во Македонија. Според информациите од Државната изборна комисија, правото на глас денеска можеа да го остварат до 19 часот 8.850 болни и немоќни лица, 2.162 затвореници и лица во притвор, како и 442 лица сместени во домови за стари. Гласањето се спроведуваше во домовите на граѓаните и во 14 казнено-поправни установи низ целата земја. Како течеше процесот, провери Ивана Соколович Најдова. Ден пред официјалното гласање на 8-те поред локални избори, 2162 затвореници или избирачи кои се во притвор го исполнуваат своето избирачко право. Гласаат и болни и изнемуштени лица, како и оние сместени во установи за вонсемејна грижа. Најголемото избирачко место во казано-поправните установи, затворот Идризово, навремено е отворено во 7 часот, а затворениците во групи се носат до гласачкото место 2536. Гласањето започна во 07:00, се одвива во најдобар ред, нема никаков проблем. Бројот на избирачите, на гласачите е некаде 1084, до сега има 20% на гласачите. Со затворска легитимација и проверка со ламба, сите затвореници го остваруваат своето избирачко право. Гласаат за градоначалници и совети на општини каде што се запишани. Општина Кичево. Кои се очекувањата од изборите? Па реално да кажеме, за сега е релативно добро, па понатамо можете уште подобро да биде. Јас сум од општина Чај. Така, што очекувате од овие локални избори? Па дај Боже некои подобри измени за нас. Па подобри услови и за медицинските лекувања, третмани, такви сте. Нашите очекувања се надеваме за најдобро нешто да биде. Гласањето и во останатите 13 казнено-поправни установи низ државата се одвива непрекинато. Според Државната изборна комисија, вкупно 8.848 болни или немоќни граѓани ќе го остварат своето избирачко право во текот на денешниот ден. Дополнително 442 лица сместени во установи за вонсемејна грижа го користат своето избирачко право во 13 центри низ Македонија. Председателот на Државната изборна комисија Борис Кондарко потврди дека гласањето во сите избирачки места се одвива непречено, а надминат е проблемот и со гласачките ливчиња во општина Ново Село. Денеска гласачките кутии и пликовите од овие гласачи не се отвораат и нема да се објават како резултати. Тие се бројат утре по завршувањето на гласањето заедно со сите други ливчиња во соодветните избирачки одбори и се евидентираат во соодветните општински изборни комисии. На седница ДИК поништи една советничка листа за градот Скопје поради тоа што на истата имало починато лице уште од 2024 година. Со оглед на роковите и испечатените ливчиња, на оној што ќе гласа за таа листа, ливчето ќе му се смета за неважачко. Ќе достават известување и до обвинителството за да го испита случајот. Комисијата отфрли како неосновани и 7 приговори за остварување на гласачко право, а прифати 3. Ивана Соколович Најдова, Сител телевизија. Во општина Ново Село беше прекинато гласањето на болните и изнемуштени лица поради грешно испечатени редни броеви на носителите на советничките листи на гласачкото ливче. Но подоцна беше доставен нов гласачки материјал, па гласањето продолжи.
Печатна грешка во гласачките ливчиња за советници го одложи почетокот на гласањето на болните и изнемоштени лица во општина Ново село. Според информациите од Државната изборна комисија, настанала замена на редните броеви на двајца носители на советнички листи. Поради утврдениот пропуст, избирачките одбори утрово не започнале со посета на пријавените граѓани. Гласачкиот материјал веднаш бил повлечен, а во тек е дистрибуција на нови исправни ливчиња. Од ДИК брифираа дека ниту едно лице во Ново село не гласало со неисправни ливчиња. Таа грешка е веќе исправена и веќе е доставен материјалот во општината Ново село и гласањето таму за болните денеска ќе се одвива непречено и сите ќе го остварат своето право на глас до крај на денот. Во општина Ново село за денешното гласање се пријавени 400 болни изнемоштени лица, кои поради здравствени причини не се во можност да гласаат утре на избирачките места, па своето право треба да го остварат денеска во своите домови. Ново село е едно од општините во Струмичкиот регион со најголем број пријавени за гласање во домашни услови, веднаш по Струмица, каде има 514 лица. Во општина Босилово има 232, а во Василево 162 болни лица. Зоран Ѓорѓиев за Сител телевизија. Колку избирачи и на колку места ќе можат утре да го остварат своето избирачко право? Колку кандидати се на избирачките ливчиња, каде се намалила, каде се зголемил бројот на избирачи и каква излезност може да се очекува? Целата слика за 8-те локални избори ја има Александар Спасовски. Александар, каква е статистичката слика за овие локални избори? Промени ли нешто значајно фактот што овој пат независните кандидати можа да се вклучат во изборниот процес со само 2 потписи? Не, практично речи си да немаше промени. Одиме веднаш да го прикажеме тоа. Графички имаме 576 кандидатски листи кои што влегуваат во трка за советничките места на овие избори, 4 повеќе од локалните избори во 2021-та. Вкупно се кандидирале нешто под 10.500 кандидати за советници, 33 помалку од локалните избори во 2021-та. Имаме вкупно 1319 слободни советнички места, што е за 28 помалку од локалните избори во 2021-та, и кога ќе се направи овдека една анализа, кога ќе се извади просекот за едно советничко место, имаме кандидирано 7,96 кандидати, што е нешто благо намалување во зголемување во односно на 7,81 што беше на локалните избори во 2021-та, што е 0,15% поени. Кога сме кај градоначалничките кандидатури на овие избори, имаме 10 градоначалнички кандидатури повеќе во однос на изборите во 2021 година, и кога ќе го направиме просекот за едно градоначалничко место, во просек имаме 3,81 кандидат, што е некое благо зголемување од само 0,12% поени во однос на локалните избори во 2021-та, кога имавме 3,69 кандидати за една позиција. Она што е различно во овој изборен процес е бројот на избирачки места се намалуваат за 6, со оглед на тоа што во 6 избирачки места практично веќе нема гласачи, на овие избирачки места нема да се гласа, значи одиме со 6 избирачки места помалку во однос на претходниот изборен процес. Она што е интересно и треба да се спомене е дека во 21 општини има само 2 кандидатури, што прави известно дека токму во овие општини, најмалку во 21 општина, веројатно ќе имаме избор на градоначалник уште во првиот круг. Се разбира, треба да се исполни оној услов на гласање да излезат повеќе од 1/3 од вкупниот број на избирачи. Според родовата структура во овој изборен процес кај градоначалничките кандидатури имаме само 10% кандидати за градоначалници жени. Сликата е нешто по-избалансирана кај кандидатурите за општинските совети. Таму 55% од кандидатите се мажи, 45% се жени. Она што е ново во овој изборен процес, односно различно во однос на претходните локални избори, ќе го видиме на следната графика. Може да се забележи дека имаме намалување на бројот на советнички места со оглед на тоа што практично и немавме попис со децении. Пописот кој што беше спроведен во пресред на овој изборен процес донесе намалување во вкупно 10 општини на бројот на советници. Најмногу загуби Гостивар, каде што
што поради намалување на бројот на население во општината, овој општински совет ке број 8 советници, помалку по 4 советници помалку ќе имаат општинските совети на Јегуновце, Тетово, Новосело, Желино и Крива Паланка, по 2 помалку во Куманово, Дебарца, Пехчево и Центар, Жупа. Единствени општини кои што имаат раст на бројот на советници се Скопски Карпош и општината Студеничани. Александар, каква е состојбата во однос на избирачкиот список? Имаме помалку или повеќе избирачи споредено со претходните изборни циклуси? Имаме поголем број на избирачи, но и таа разлика не е многу голема. Може да го видиме тоа на следната графика. Може да се забележи дека во овој изборен процес имаме 1.032.415 избирачи запишани во единствениот избирачки список. Треба да се има предвид дека од оваа бројка околу 112.000 избирачи се запишани во посебниот извод на избирачкиот список, каде што се запишуваат избирачите кои што се со привремен престој или работа во странство. Може да се овде правиме практично пресек на бројот на избирачи во избирачкиот список во последните изборни циклуси од 2017-та. Навака имаме нешто помалку од 20.000 гласачи повеќе од парламентарните избори и нешто повеќе од околу 8.000 гласачи повеќе од локалните избори во 2021 година. Може да видиме и како изгледаат најголемите и најмалите општини по бројот на избирачи на ниво на цела Македонија. Овде може да се забележи дека Куманово и натаму останува најголема општина според бројот на гласачи. Има преку 94.000 гласачи, што е над 5% од вкупното гласачко тело на ниво на цела Македонија. Следат Тетово и Гостивар, кои што имаат по повеќе од 80.000 гласачи. Интересно е да се спомене дека практично секој 10 гласач во Македонија живее во општините Тетово и Гостивар. Со последното намалување Битола падна некаде под 80.000, во моментов има 77.253 гласачи, што е практично околу 4% од вкупното гласачко тело на ниво на Македонија. Во 5 најголеми општини во Македонија единствена скопска општина е општина Аеродром, која што има нешто помалку од 70.000 гласачи. Треба да се напомене дека меѓу најмалите општини и натаму општина Лозово го држи тој примат на општина со најмал број на гласачи, единствена под 2.000 гласачи. Тука се општините Вевчани, Новаци, Зрновци и Дојран, кои што се тука под 3.000 гласачи. На ниво на цела Македонија има вкупно 15 општини кои што имаат помалку од 5.000 гласачи. Во нив, во сите овие 15 заедно живеат нешто повеќе од 52.000 граѓани, што е некаде околу 2,8% од вкупното гласачко тело на ниво на цела Македонија. Лош податок е што практично сите мали општини, со исклучок на Вевчани, бележат намалување на бројот на гласачи во однос на претходниот изборен процес. Има некои од малите општини кои што имаат и драстично намалување на бројот на гласачи, како што се Новаци, Могила, каде што намалувањето се движи помеѓу 10 и 15%. На овој дел од графиката може да се забележи како изгледаат општините според површина. Ова се најголемите општини според површина на ниво на Македонија. Може да се забележи дека Прилеп е најголема општина со нешто помалку од 1200 километри квадратни. За споредба, тоа е двојно повеќе од целата територија на град Скопје, оние 10 скопски општини. Следи општина Кавадарци со нешто под 1000 километри квадратни. Општина Чашка има над 800 километри квадратни, меѓутоа мал број на гласачи и практично ова е општината каде што може да се каже има најретко населена општина на ниво на Македонија. Александар, каде имаме најголема промена во тоа колку избирачи се запишани? Знаеме какви се трендовите на миграција и селување, намален наталитет. Какво е движењето?
Најголема промена во нагорен правец има во општина Студеничани, најголема промена во надолен правец има во општина Битола и тоа го покажува токму оваа графика. Може да се забележи дека близу 4,5% се намалил бројот на гласачи во општина Битола од изборите локални во 2021 па се до овие, и може да се забележи дека над 8% пораснал бројот на гласачи во општина Студеничани, која што е општина и со најголем порас на овие локални избори. Ова се практично 10 општини кои што направиле најголема процентуална разлика во однос на локалните избори во 2021 година. Го спомена аеродром како една од најголемите топ 5, односно општини кои имаат најголем број на запишани избирачи. Каква е состојбата на ниво на град Скопје? Во Скопје има нешто помалку од 7000 гласачи повеќе во однос на изборите од 2021. Вака изгледа состојбата во главниот град. Тука најголема е општина Аеродром, каде што има нешто помалку од 70.000 гласачи, што е 3,75% од вкупното гласачко тело на ниво на цела Македонија. Следи ga Зибава, пошто доаѓаат Чаир, Карпош и Киселавода. Во општина Центар имаме нешто помалку од 45.000 гласачи. Општина со најмал број гласачи на ниво на град Скопје е општина Шуто Оризари. Таму има нешто помалку од 24.000 гласачи. Инаку на ниво на цело Скопје во единствениот избирачки список се запишани 474.304 гласачи, што е практично 1/4 од вкупното гласачко тело на ниво на цела Македонија. Вака изгледаат скопските општини според површина. Скопје има 593 километри квадратни, најмала и веројатно и најгусто населена општина е општина Чаир, каде што на 3,52 километри квадратни се распоредени близу 60.000 гласачи. Општина Центар не е нешто многу поголема, иако двојно од Чаир, меѓутоа исто така густо населена општина. Најголема општина на ниво на Скопје е општина Сарај, каде што има нешто под 230 километри квадратни, многу пати над 65 пати повеќе од територијата на Чаир, што значи дека практично 65 пати Чаир би можел да се смести во општина Сарај. Александар, она што мислам дека ќе биде најзначајно во текот на првите часови до утрешниот ден од гласањето е каква ќе биде излезноста. Очекувано е секогаш за локалните избори да има помал интерес за гласање, што не мора да значи дека ќе биде така, за разлика од парламентарните за кои има посилен набој. Какви се бројките во овој дел, што може да се очекува, земајќи го предвид нашето искуство со локални избори? Во разговорите кои што ги имав пред се со оние луѓе кои што спроведуваат анкети, кои што работат на анализа на јавното мислење, сите се скептици дека ќе поминеме 50% излезност на овој изборен процес, и трендот води некако во таа насока. Одиме на следната графика, овде може да се забележат практично сите изборни процеси кои што се однесуваат на локални избори од 96-та па се до последните локални избори во 2021-та. Може да се забележи поној неочекуван раст во 2013-та, може да се забележи веќе еден, па може да се каже и остар пат. Може да се види дека од 2017-та до 2021-та имаме безмалку 7% поени намалување и вистинско прашање, веројатно она на кое што ќе бараме одговор во текот на целиот ден и она на што ќе посветиме најмногу внимание следејќи го, ќе биде каква ќе биде излезноста во овој изборен процес. Како што кажав, се очекува излезност некаде под 50%, меѓутоа се е можно и веројатно ќе треба да почекаме да дојде 19 часот за да имаме попрецизни информации. На следната графика ќе може да видиме како изгледале практично сите изборни процеси од осамостојувањето на Македонија до денеска. Оние во црвена боја се парламентарните избори, во жолта боја се обоени локалните избори, додека пак председателските се во сина боја. Тоа е она кое што ќе го следиме во текот на утрешниот ден.
Се разбира, аналитичкиот центар на Сител во кој што работат повеќе од 20 луѓе, повеќе од еден месец ги собира, анализира и графички ги обработува податоците и веројатно тоа ќе биде една од подобрите причини целата изборна програма да се следи токму овде на Сител. Традиционално ние секогаш ги имаме први резултатите и секогаш ги имаме најдобрите анализи. Александар, така е, утре во 8 часот почнува нашата програма со информативни изданија. Аналитичкиот центар ќе се вклучува во 12, 14, 16 и 19 часот, а потоа и во отвореното студио кој почнува од 20 часот, значи и во утринските изданија од 8 па натаму, а потоа и од пладне. Први ќе ги имаме бројките информациите во однос на излезеноста, а потоа и резултатите. Ти благодарам за ова статистичка анализа. Во понеделник интервјуа на кандидатите за судија во Страсбург, за прв пат вклучени и надворешни експерти. Средба Трамп-Зеленски. Нема договор за испорака на ракети со долг дострел. На англиски и француски јазик во понеделник во Уставниот суд ќе бидат интервјуирани кандидатите за судија во судот во Страсбург. За поголема транспарентност во изборот на кандидат за судија во Европскиот суд за човекови права, интервјуата прв пат ќе се одржат и пред независни наблюдувачи. Кандидатите за судија во Европскиот суд за човекови права во Страсбург в понеделник на интервју. За избор конкурирале 11 кандидати, меѓу кои има универзитетски професори, поранешни и сегашни судии, како и адвокати. Интервјуто ќе се одвива на француски и на англиски јазик. Заради транспарентност на процесот на интервјуто се поканети представници од невладините организации, од коалицијата Сите за правично судење и од Македонското здружение на млади правници, но во секој случај утре нема да биде, во понеделник нема да биде донесена одлуката, а изборот секако ќе биде исто како што беа избрани и кандидатите за интервју, и изборот на кандидати ќе биде апсолутно во согласност со водичот кој е подготвен од експертскиот панел на Советот на Европа. Пред почетокот на седмицата членовите ќе одржат и состанок. До антикорупцијска пристигнале 2 пријави за можен судир на интереси. Членовите ќе разговараат за тоа дали тоа што деканот на правниот факултет му бил двоен ментор на Костадиновски и за магистерската и за докторската, всушност би можел да е конфликт на интереси. Но последниот збор за ова прашање ќе го има ДКСК. Костадиновски е убеден, не постои пристрасност. На менторството му предходи избор на ментор од наставно-научниот совет, одобрување на подготвениот труд од 5 професори, одбраната се врши пред 5 професори и на крајот на денот менторската фаза е завршена пред повеќе од 13 години. Значи, ние збориме за настан што се случил пред 13 години, така да во никој случај според моето убедување не може да стане збор нити за потенцијален судир на интереси, нити за никаква пристрасност од моја страна. Кандидати за судија во Европскиот суд за човекови права се Олја Ристова, Тони Менкиновски, Наташа Габер Дамјановска, Јордан Апостолски, Александар Даштевски, Алија Лиу, Илири Сени, Јелена Ристич, Сашо Ѓоргиевски, Наташа Бошкова и Ана Дангова Хук. Даниел Василев, Сител телевизија. Завршена е постапката за избор на изведувач за проектот за реконструкција на универзалната сала во Скопје. Одлуката за избор на најповолен понудувач е донесена по јавната набавка за изведба на градежни и градежно-занетчиски работи и интериер по принцип на изградба клучна рака. Овој принцип значи дека во предвидениот рок објектот ќе биде целосно реконструиран, уреден и подготвен за користење, односно за концерти, настани и други културни активности. По завршување на законските рокови за доделување на договорот ќе биде подпишан договор за изведба, а по обезбедување на сите предуслови ќе почнат и градежните активности. Рокот за реализација е предвиден до декември 2027. Министерството за култура и туризам по преземањето на објектот од градот Скопје и по пожарот што ја зафати салата спроведе целосна ревизија и дополнување на проектната документација, обезбедувајќи нов основен проект за реконструкција. Проектот ја зачувува историската вредност и споменот на универзална сала, но и дава и модерен, повеќе наменски карактер кој ќе овозможи салата да стане повторно еден од најпосетуваните културни објекти во главниот град. Во рамки на Скопје, Европска престолнина на културата 2028, обновената универзална сала ќе биде дел од културните настани и манифестации, повторно отворајќи ги вратите за граѓаните и културната сцена на градот.
За 3 недели направени 3 нови уролошки процедури, и тоа не само за прв пат во земјава и во болницата Аџи-Бадем Систина, туку и во регионот. За какви диагнози и третмани станува збор во живо Сања Димитровска. Токму така, зголемена простата, уринарна инконтиненција, стеснување на мочниот канал, ова се диагнози за кои се прават нови процедури за прв пат во нашата земја, и тоа во Аџи-Бадем Систина, од тимот предводен од доктор Александар Мицковски, кој е наш денешен гостин. Доктор Мицковски, што е бенефитот за пациентите кои што имаат бенигно зголемена простата, ако бидат третирани со водена пареа? Бенефитот е што тоа представува најминимално инвазивната процедура до сега позната на планетата, се вика Резум, патентирана од амерички производител, кое што возможува нешто што до сега беше незамисливо, да во една процедура која што се изведува во кратка анестезија, истиот ден си отидат дома и од првиот нареден ден да почнат со извршување на своите работни задачи, секојдневни активности, па дури нема ни забрана за физички активности. Решението е спасоносно не само затоа што на долг рок ги ослободува од симптомите од препрека од простатата, туку затоа што им овозможува да продолжат со сите нивни активности, вклучително и сексуалната активност, ерекција, како и за прв пат од сите досега познати процедури ејакулација, односно сврлување на сперма и можноста да се биде родител, што е многу битно за младите мажи кои што имаат многу проблеми со мокрењето, кај кои што и терапијата прави повеќе несакани дејства од оваа минимално инвазивна хируршка процедура. Освен нели процедурата за зголемена простата, исто така сериозен проблем е и уринарната инконтиненција. Таа е втората процедура која што ја правите. Што значи тоа? Дали може целосно да се надмине овој проблем? Апсолутно да. Значи тоа е процедура која што за прв пат направивме заедно со тимот за реконструктивна урологија во нашата болница, симултано, што значи истовремено, вградување на 2 сериозни хидраулични импланти силиконски, кои што го решаваат проблемот и со трајно решавање на уринарната инконтиненција, трајно и комплетно решавање на проблемот со уринарната инконтиненција и со импотенција. Да сега со еден рез, симултано ги изведиме двете имплантацијски процедури во исто време, што е уште побитно. Пациентот доаѓа од западноевропските високо развиени земји, кој што по препорака на друг пациент слушнал за нашиот центар, и ваквите процедури симултано, значи истовремено, се досега изведени само во 4 европски болници. И за крај ќе ни кажете со нели третата процедура како може да се надмине проблемот со чести повторувачки стеснување на мочниот канал. По дефиниција, стеснувањата на мочниот канал се лузно ткиво, ожилно ткиво, кое што го затвара каналот. Стандардниот третман се викаше оптичка уретротомија и подразбираше пресекување на таја лузна во каналот, без гаранција дека нема да се повтори, затоа што изведувавме само механички третман. Со набавувањето на специјални балони за проширување на каналот, кои што во својот зид содржат цитостати кои што дејствува локално, превенира на тамошно формирање на сврзно ткиво во иднина и процентот на успех на процедурата према Робус 3 студијата, докажана, огромна студија, од 28 на 5 годишен период степен на успех, се зголемува на 75 и што е уште побитно, 50% од овие пациенти ќе требаше да бидат подложни на една сериозна операција на реконструкција на мочниот канал со употреба на слузница на образот. 50% вака минимално инвазивно оперирани и истиот ден испуштени дома
ќе избегнат таква сериозна операција благодарение на овие специјални балони обложени со хемиска субстанција која што нема да дозволи повторување. Така. Доктор Мицкоски, аз ви благодарам еве за информациите за овие нови процедури во уролошката дејност. Така. Студио? Сања, благодарам и тебе и на докторот за ова вклучување. А во продолжение слушаме за процесот на вакцинација кој е во тек и најавата дека од следната недела ќе почнат докторите со посета и вакцинација на стари и изнемуштени лица во нивните домови. Постари од 65 години, хронично болни, трудници и деца до 2-годишна возраст е категоријата на граѓани кои од завчера, кога почна вакцинацијата против грип, го посетиле пунктот во поликлиниката Букурешт. Од тимот за имунизација кој во овој диспанзер работи само втора смена. Вела дека има голем интерес и нема никаков застој во процесот на имунизација. Здравствен дом Скопје има и екипи кои од понеделник ќе одат во домовите за стари лица. Од следната недела започнуваат нашите превентивни тимови да ги посетуваат и старичките домови, каде имаме доста голема заинтересираност. Да напоменам и тоа дека сите оние кои што од било кои причини, дали одредена хронична болест или да се работи за некоја неподвижност во домашни услови, процесот на вакцинација може да го осварат со тоа што некој од членовите на нивните семејства може да го посети вакциналниот пункт или наредната недела Министерството за здравство ќе објави телефонски контакти каде што граѓаните ќе можат да ги пријавуваат и овие лица со цел да се изврши кај нив процесот на вакцинација. Во Скопје има уште 4 места каде се примаат вакцини, од кои оној во Институтот за јавно здравје е за здравствени работници. Постари од 65 години, хронично болни, деца до 5 годишна возраст, трудници и здравствени работници се пријавуваат на сајтот вакцинација.мк, каде веќе аплицирале над 50.000 лица и вакцините за нив се бесплатни. Министерството за здравство за оваа категорија граѓани набави 80.000 дози и тоа најмногу досега. Од наредната недела ќе има и комерцијални вакцини за граѓани кои не се во ризичните групи. Сања Димитровска, Сител телевизија. Зеленски се врати со празни раце од посетата на САД и средбата со Трамп, откако американскиот претседател му рече дека не е подготвен да му даде проектили со долг дострел. Оваа средба